Најавите на министерот Филипче сите здравствени работници да ги ангажира за лекување на заразените од ковид-19 падна во вода. Први лекарите од неврологија се огласија дека немаат услови да ги лекуваат заразените со коронавирусот. Стручниот колегиум од Клиниката за неврологија реагира на одлуката на министерот Венко Филипче и оваа болница да биде ковид центар. Стручниот колегиум на состанок зазема едногласен став дека клиниката не ги исполнува критериумите и условите за ковид центар поради тоа што тука се хоспитализираат пациенти со невролошки заболувања од целата земја, кои добиваат адекватен специфичен третман кој не можат да го добијат во друга клиника, болница или установа. Дополнително, неврологија не прифаќа да ги стави во ризик пациентите со невролошки заболувања кои се лечат на нивната клиника. Доколку пациентите со невролошки болести не се хоспитализираат, дијагностицираните се лекуваат на нашата клиника. Многукратно се зголемува ризикот од морбидитет и морталитет од овие болести. Иако граѓаните се жалат дека не добиваат други здравствени услуги освен за ковид, од Клиниката за неврологија велат дека нивната работа периодов воопшто не била попречена. Пациентите ги добивале соодветните услови. Во текот на 2020 година, заклучно со октомври, велат извршиле над 12.000 амбулантски прегледи и 944 контролни прегледи, а остварени се 810 хоспитализации.